Васко Марковска Шлинаш. Премалку се представив со Хаику, сега би сакал да прочитам нешто од човекот преку кого дознав што е Хаику. Турскиот поет Орхан Вели, кој од неодамна решив да го препејувам. Човекот што ми ја роди љубовта кон турскиот јазик и особено кон Хаику. Јас Орхан Вели. Јас сум Орхан Вели. Се родив во 1914-тата. На една година се плашев од жаби. На две години излегов од дома. На седум почнав да одам на училиште. На девет години почнав да читам. На десет добив желба да пишувам. На 13 се запознав со Октај Рифат, на 16 со Милих Джевдет. На 17 отидов во бар. На 18 почнав да пијам ракија и многу сакав да пијам. На 19 почнав да скитам. Од 20 години научив да заработувам пари и да тргам маки. На 25 имав автомобилска несреќа. Многу пати се имам влюбено. Никогаш не сум се оженил, сега сум во војска. Јас сум Орхан Вели, тој што го напиша славниот стих «Греота е за Сулейман Ефенди». Сум чул дека сте биле љубопитни за мојот приватен живот. Да ви објаснам. Пред се сум човек, значи не сум некој циркуско животно или такво нешто. Имам много служи, макар што не се кој знае какви. Живеам во куќа, работам на едно место, нит главата ми е во облаци, нито на грбот имам печат дека сум пророк. Нито сум скромен како англискиот крал, нито аристократ како Джелал Бајар, поранишниот конјушар. Многу сакам спанак, ептен откачувам по бурек со виснато. Ниц не ми е гајле што имам движно, недвижно, Господ ми е сведок. Најголеми другари ми се Октај Рифат и Милих Джевдет. Имам една љубовница, Злато Врели. Не можам да ја го кажам името, нека го открие историчарот на уметниста. Се мафта ми со безначајни работи. Од сите неважни работи со кои се занимавам, само со учените не си го трошам времето. Билки ми имам и уште 1001 табиет, но што да ги редам? И тие са како овие. Брада. Кој знае како мине да направи фенер од лубеница со сирефен анџер да го нацрта, да го нацрта врз кората бродот Дюлджема, да составува стихови, да пишува писма, да се легнува, да станува. Девојката со која сум мете толку години, кој знае како мене да ја задоволи? Та оваа брада не обиливме на воденица. Песна со пинцета. Ма каква ти атомска бомба, каква ти лондонска конференција? Во едната рака пинцета, во другата огледало, друг нека му ја мисли на светот. Ова ја илустрира со Карла Бруни. Путер. Чичко Хитлер, еден ден повели и до Кајнас да ги покажам на мајка ти, на мајка ми шишките твои и мустајчињата. За возврат јас за тебе ти украдам путер од дола под лакујната. Војниците да си ги нахраниш. И уште една. Гангстер. Хитлер ти се посвети на книжевността. Толку години веќе пишувам поезија. Што да ви? Од сега натаму ќе бидам арамија. Нека се знаат друмските разбойници, за нив повеќе нема работа на врвот на планината. И пошто сега левот од раце ќе им го земам, нека повелат тие наместо мене. И има место за секого во светот на преживеста. Јас нема да читам.